Почитувани наши гледачи и слушатели, следбеници на Facebook фан страната на Радио Пела, во програмата Радио што се гледа, чест ми е да ги најавам нашите следни гости, а тоа се Мартин и Борјан Јовановски. И двајцата истакнати спортисти, прилепчани, светски познати параглайдеристи. Со нив ќе поразговараме за две причини. Повод и причина за денешното гостување секако е огромниот успех на Мартин Јовановски, но и она што следно не очекува, а тоа ќе се случува во Прилеп и тоа наредниот месец со Борјан Јовановски. Секако ќе зборуваме за вашите успеси. Најпрво честитки за овој успех што се случи изминатава недела во Турција, во Аксарај. Нешто што навистина Прилеп и Македонија ја качи на највисокиот пиедестал во спортот, во светот на воздухопловството, би рекла, параглайдеризмот, а тоа е освојување на светскиот куп во Турција. Честитки. Ви благодарам на честитките и ми е чест што можам да се вратам во нашиот град со еден ваков успех и да го споделам со сите нас. Најпрво, она што беше кажано е дека овој успех практично е паралелно со она што се случува со трките Формула 1. Или пак, еве, да споредиме со тенис, тоа би значило освојување на еден светски куп што се случува во различни земји во светот на тенисот. Ајде кажи ни, што значи овој успех што ти го направи во Турција? Предпоставам, ова е најлесно да се спореди со скијањето. Параглайдингот, како и скијањето, има неколку дисциплини, од кои што две најзначајни се прецизно слетување и крос-кантри прелети, кои што се во едната дисциплина целта е да се успее да се слета што поблиску до целта, тоа е доста техничка дисциплина, а прелетите се дисциплина во која што има трки, во кои што стотина надпреварувачи се надпреваруваат на одредена рута, GPS рута, од околу 80 до 100 км, и целта е да стигнеш прв до зададената цел. Овој надпревар во Турција беше дел од светскиот куп и е еднакво на победа на светски куп во било која дисциплина во скијање. Значајно за овој успех е затоа што на Балканите досега немало ваков успех никогаш, прво место на светски куп во прелети. Иако со брат ми сме биле многукратни прваци во дисциплината прецизно слетување и на светски купови, и на европски и слично, значајно е дека во дисциплината прелети сме немале олку голем успех. На што се должи тоа? Колкава беше конкуренцијата, рече дека во другата дисциплина сте учествувале, но интересно е да се каже што е тоа по различно, отколку што се прелетите по различни, отколку прецизно слетување на целта. Дали треба некоја позначајна подготовка или е пак чисто среќа? Не, како и во било кој спорт, среќата е мал дел, но за да се достигне ваков светски резултат треба многу напор, многу работа, многу години искуство. Разликата е тоа што прецизното слетување е дисциплина која што бара моментална концентрација, каде што при самото слетување имате само неколку секунди и се работи за буквално сантиметри. Целта на прецизното слетување е електронска палачинка е наречена, електронска направа која го детектира вашиот прв допир со земјата и целта е да се допри во што поблиску до центарот, кој што е само 2 сантими. И секој сантим подалеко од центарот се додава на вашиот резултат и победникот е оној кој што има најмал вкупен резултат од 6, 7, 8 или 12 летови. Од тие летови од прилика траат релативно пократко, од прилика 10 минути, и главниот момент е при самото слетување, при самото додирнување, кој што бара голема концентрација, голема моментална концентрација, затоа што, како што кажав, дали сте слетале на 2 сантими од целта или на 5, може да има голема разлика од трето до осмо место на светски куп. Додека прелетите, тоа се надпревари кои што траат
недела дена, која, при што секој ден е посебна трка, секој ден е еден лет и една трка, каде што буквално како на било кој спорт во тркање, во рейсинг, надпреварувачите стартуваат заедно од преку уреди, GPS уреди, има замислена линија во воздухот, стартуваме заедно, се прелетуваат, како што кажав предходно, од 80 до 100 км прелети и траат отприлика 2 до 3 часа тркање и на крај се бориш за победникот во цело во текот на целата трка. Овие летови се значени затоа што параглайдерот по себе не е направен, не може туку така да прелета толкава далечина или да лета толку долго. Параглайдерите, како што сите знаеме, полетуваат од некоја планина или стрмнина и се спуштаат долу во подножјето. Со помош на метеоусловите, на ветровите во воздухот, ти може да прелеташ огромни далечини со многукратно подигање во некој топли струи и потоа барање следни такви подалеку и подалеку. Така да целта, освен кој прво и наважно е да се стигне до целта и потоа нормално кој бил побрз таму. Надпреварот трае, како што кажав, недела дена и отприлика, во зависност од временските услови, најчесто има 4, 5, 6 или 7 можни трки и вкупниот резултат за секоја трка се добиваат одредени бодови во однос, обично победникот за денот добива 1000 поени и потоа надолу останатите 130 надпреруачи добиваат соодветно према разликата со победникот. На крај победникот е оној кој што има најмногу освоени бодови од сите трки. Дали ова беше единствен светски куп оваа година што беше во Турција или ќе има и други светски купови? Овој светски куп е дел од сезоната 2022. Сезоната 2021 заврши со суперфинале во Швајцарија во август. Предходно имаше светски купови во Шпанија и во Србија и во Италија. Оваа година, сезона 2022, почнува со светскиот куп во Турција, потоа има во Аргентина и следната година има повторно во Шпанија и во Јужна Кореја. Одлично, уште една честитки. Благодарам. А сега со Борјан, твојот брат, да напоменеме дека вашето семејство навистина е заедно со вашиот татко еден од пионерите на параглайдерството во Македонија. Навистина ми е задоволство што разговарам со вас, да го доближиме како спорт, екстремен спорт, кој што чинам дека има многу заинтересирани за овој спорт во Македонија. А уште подраго ми е што добива на поддршка и од локалните самоуправи, локалната заедница, па да се надеваме дека тоа ќе биде и од властите во централата во Скопје. Борјан, заедно со твојот брат, но и посебно, ти имаш навистина изминатава година многу успеси. Јас само ќе напоменам дека вие двајцата направивте еден рекорден лет. Да ни кажеш нешто повеќе за ова и за успесите кои што ги постигна оваа година. Се уште има време за успеси, но до сегашните твои успеси. За разлика од минатата година, која беше погодена со COVID-19 и беа откажани многу надпревари, оваа година е поактивна, веќе светот се враќа во нормала, надпреварите се во тек и продолжуваме понатаму со успеси. Да, точно како што кажа ти, заедно со Мартин, минатата година направивме национален државен рекорд во прелети, во дисциплината прелети, тоа беше прелет со должина од 230 км и траеше во 8 часа и 40 минути. Имавте нешто храна, носевте со себе? Понекогаш да, носиме течности кои што содржат изотоници, витамини, сепак да држиме концентрација во текот на летот и да бидиме физички способни да го издржиме тој летот во 8 сати и 40 минути. Додека пак оваа година започна одлично за мене со победа на меѓународен надпревар кој беше во Албанија во конкуренција од 100 пилоти. Потоа следуваше искачување на пиедесталот на второто место на Европскиот куп во
во прецизно слетување, значи оваа година, како што кажа Мартин, ја се насочив повеќе и се фокусирав во дисциплината прецизно слетување. Зошто е тоа така? Заради тоа што она што не очекува во следниот период е светското првенство, кое ќе се одржи тука во Прилеп. Подготовките се во тек, подготовките се на терен, постојано на терен, со тренинзи на различни терени, со различни стрмнини на слетување, спрема различни ветрови и постојано подобрување на техниката во прецизно слетување. Се надеваме на одличен резултат, зошто бидејќи се трудиме доста во овој спорт, носители сме на светски медали од различни надпревари и она што е карактеристично е тоа што јас се уште сум на врвот на светската ранглиста и имаме реални можности за победа на светското првенство. Одлично. Рековте, значи, наредниот месец е светското првенство. Да. Што ќе се одржи? Октомври. Тоа е многу интересно. Сакам да ми кажете каде ќе се одржува, бидејќи е важно оние што не следат да знаат на каков начин ќе се организира, колку учесници ќе бидат присутни и публиката што може да види, затоа што навистина реков ова е дел од екстремните спортови кои што имаат иднина, а уште повеќе што имаме вакви млади луѓе кои што се на врвот на светските ранг листи. Повелите. Значи, луѓето од Прилеп и од Пелагонија знаат за надпреварите во обично во Крушево. Параглайдинг клубот Делта во последните десетина години се издвојува на светската сцена во организација на овие стварно високо рангирани надпревари. Во 2012 направивме првиот светски куп во прелети во Македонија, потоа уште еден светски куп во 2014. Во 2016 имавме светско првенство и во 2019 повторно светско првенство, кое што беше од целата параглайдинг комјунити, елита, беше дефинитивно означено за најдоброто светско првенство во историјата на спортот во последните 40 на години. Поради овие добри организацијски способности и ја имаме честа, оваа година го добивме организацијата на светското првенство во прецизно слетување. Тоа ќе се одржи, ќе биде надпревар со измешани терени на полетување, ќе се лета од Трескавец, од Крушево, но најголем дел на надпреварот ќе се одржи на спортскиот аеродром Конјари во Прилеп, при што ќе биде одлична можност за сите оние кои што сакаат да се добличат до овој спорт и да видат како одблиску изгледа. За разлика од надпреварите во прелети, кои што многу често се правени тука во Пелагонија и во Крушево, овој надпревар трае целодневно и преку целиот ден за гледачите има што да се види, затоа што прецизното слетување е дисциплина во која што неколку пати на ден, пилотите во неколку лета на ден, се надпреруваат и слетуваат во една иста цел, каде што сите се на исто место и е многу лесно за следење. Буквално спортскиот аеродром ќе биде претворен како голем фудбалски стадион со место за публика, место за спонзори и ќе биде доста интересно за следење. Големи семафори за резултатите и мислам дека ќе биде доста интересно, особено како што напоменавме, македонската репрезентација е една од претендентите за топ 10 во светот оваа година, сигурно, се надеваме и на повеќе. Индивидуалните резултати исто така се доста можни, работиме напорно на нив, така да мислам дека ќе биде доста интересно за сите оние кои што сакаат да дојдат и да гледат од 6 до 16 октомври, преку целиот ден ќе имаат можност кога и да се слободни да не посетат на спортскиот аеродром Конјари. И тајмингот е одличен, од 6 до 16 октомври е одличен тајминг. Јас оно што ќе запрашам следно е, рековте од Трескавец и од Крушево полетување, но рековте исто така и полетување од спортскиот аеродром. Ајде објаснете ни што значи тоа, бидејќи мене не ми е логично. Да, многу повеќето луѓе кога зборуваме за параглайдинг го асоциираат со планини и тоа е во главно најлесниот начин на
како параглайдерот да дојде до воздух, но има техника која што со помош на јаже и автомобил, параглайдерот може буквално како балоните на времето што се летаја низ градот, да се подигни од земја и да слета повторно на истото место, и тоа ќе биде доста интересно затоа што гледачите ќе можат да го погледнат и полетувањето и слетувањето. Обично параглайдерот се подига на висина од околу 150-200 метра и слетува во назначената област, каде што суди го мерат на нивното слетување, колку далеко од целта, се најавува на семафорот и се можат да се следат резултатите во реал тајм во живо. Борјан, предпоставувам дека ти си повеќе време присутен во репрезентацијата, си дел од репрезентацијата и според успесите, но предпоставувам и дека помагаш за подготовки на оние кои што се учесници во македонската репрезентација. Што се подразбира под подготовки за овие две дисциплини кои што сега ги напоменавме? Да споредиме со останатите спортови, на каков начин се подготвувате? Бидејќи која ќе се речи летање, тоа многу физичка подготовка не подразбира, но сигурно треба. Предпоставувам, бидејќи таму горе во висините, ви треба физичка, целосна и психичка подготовка за да може да се издржи и толку време и таква концентрација. Точно така. Значи, физичката подготовка е доста поврзана со менталната или психичката издржливост на спортистот во извршување на една активност. Што значи тоа? Во текот на припремите ние точно се спремаме и физички, си ги имаме оние сите спортски активности, трчање, одење во теретана, зошто кога организмот се соочува со некаков стрес или напор, тоа се одвива, се одразува и на психичкиот фокус и состојба на пилотот или на спортистот. Во таков момент кога организмот е истрениран да е добро фокусиран при голема физичка напорност, тоа што може лесно да се насочи и да го издржи целиот тој напор, да го носи со себе целиот твој терет и да достигне најголеми резултати. Како што кажав претходно, останатиот дел од припремите се на терен, слетување на различни стрмнини на терен, на рамен, на стрмен терен, слетување со различни техники и при различни ветрови. Одлично. Исто така работите и со луѓе кои што сакаат да пробаат параглайдинг. На Охридско езеро сте присутни, Преспа, за да може, јас не знам која е таа дисциплина, за да може да се скија на вода со параглайдер. На каков начин тие луѓе кои што ги подготвувате, му влевате сигурност дека во тандем параглайдинг може да бидат сигурни и безбедни, дека ќе стигнат повторно на целта, односно ќе бидат живи и здрави? Значи, нашата школа, тоа е првата школа, регистрирана школа во Македонија. Работи веќе 30-тина години и покрај обуката на индивидуални параглайдеристи, секој оној кој што сака да лета сам може да се обрати кај нас, вршиме тандем летови за сите оние кои што сакаат да пробаат како тоа изгледа, па може би покасно и да летаат сами. Но тандем летот се извршува во заедно со инструктор, кој што е во тотална контрола на параглайдерот, додека патникот, се што е потребно за него е да може да притрча десетина метри, додека полетаме и прислетувањето да може да направи доскок како од една скала две. Стварно, летањето со тандем е веројатно најбезбедниот начин на летање. Покрај тоа што тие параглайдери се направени да се многу безбедни и целиот фокус е на тоа. Исто така, кога леташ некој друг, се лета во стварно идеални, мирни услови. Нормално потребно е уште поголема внимание, но нашите инструктори се дефинитивно со големо искуство, многу години, многу тандем летови. Така да, безбедноста, како и за секој друг спорт, сепак има некоја опасност. Не можам да речам дека е тотално безбедно, но сепак сме во природа, на стрмнина, треба да се затрчаме, може да се случи да се сопни, да падне некој, но сепак тие се сите опасности кои што без разлика дали леташ или одиш на планинарење, не е ништо поразлично. Последното прашање ќе се однесува на
оно што беше на социјалните мрежи многу присутно, а тоа е учеството на македонската параглайдинг репрезентација во Аргентина, која што треба да се одржи во ноември чинам. Оно што привлече внимание е дека се собира средства, донации, за да може, мислам дека стануваше збор околу 10.000 евра, за да може да се учествува на тоа светско првенство. Докаде се подготовките за таму, кој од вас 20-та ќе учествува, колку учесници има членови нашата репрезентација и кои се очекувањата? Покрај светското првенство што се одржува во Македонија во дисциплината прецизно следување, светското првенство во Аргентина е во дисциплината прелети. Во таа репрезентација до неодамна бевме и јас и Борјан, но тој одлучи оваа година да се насочи на исклучиво на дисциплината прецизно следување, затоа што шансите за успех се поголеми и исто така ова светско првенство се одржува кај нас дома. И искрено да речеме дека ние не очекувавме да одиме во Аргентина. За жал, во изминатите 10-15 години, додека јас сум во репрезентацијата, многу ретко сме оделе на некои светски европски надпревари кои што се подалеку. А зошто? Особено, најчесто ради финансиски причини, единствено ради финансиски причини. И особено на светските првенства кои што биле надвор од Европа, не сме имале учесник од 2007 година, например, кога последно беше во Аргентина. Во Австралија, се извинува. Така, ова година спонтано се случи, имаме нови членови во репрезентацијата, тоа се Дарко и Александар од Скопје, и беа доста мотивирани да учествуваме на ова светско првенство, затоа што после долго време Македонија има четворица селектирани надпрерувачи за ново светско првенство. Обично во минатото било помалку. Оваа година норма успеавме да добиеме и јас, Владимир Неделковски од Битола, Александар Гацевски од Скопје и Дарко Станковски од Велес. И спонтано решивме, ако веќе не можеме доволно средства да добиеме од нашата федерација, да пробаме со краудфандинг, и тоа испадна доста добро. За наша среќа, многу наши сограѓани сакаат да помогнат и ни помагаат. Се уште трае кампањата. Во исто време се јавија и некои компании кои што може би во идниот период ќе успееме да се договориме за помош, а во исто време и добивме позитивен одзив од Агенцијата за млади и спорт. Веројатно околу 20 септември ќе знаеме точно што се дешава, но мислам дека ќе успееме да собериме средства, и после долги години македонска репрезентација во прелети да успее да учествува на некој надпревар надвор од Европа, на светско првенство надвор од Европа. Очекувањата се големи. Македонија досега немала успех во топ 10 земји во светот во дисциплината прелети, и нашата цел е, ако можеме, да се пласираме помеѓу 10-те најдобри репрезентации. Борјан, до тебе лично едно прашање. Знам дека навистина многу помагаат од универзитетот каде што ти студираше. Помагаат во смисла на донации и средства, за да може онаму каде што учествуваш навистина да го покажеш своето знаење и умешност. Колку во овој спорт има заинтересирани, да направиме една споредба во Македонија и во светот, во смисла на спонзорства, затоа што предпоставувам дека е скап спорт, пред се заради опремата, но и заради патувањата кои што необходно е да се направат за да се учествува, еве, спомнавме Аргентина, тоа е далеко. Кога станува збор за заинтересираноста на младите во овој спорт, се повеќе и повеќе расте таа заинтересираност, но како многу спортови во нашата држава, тешко е младите да се ослонат само на еден спорт и да живеат од тоа, да бидат спортисти. Сонот на сите спортисти е тоа да им е работа, да бидат работници во спортот. Тренингот да им е 8 часовно работно време во текот на денот. Разликата може да се воочи во западниот свет или во земите во Европа. Компаниите многу повеќе ги поддржуваат младите да напредуваат во спортовите, додека кај нас таа свест
постепено, постепено се крива на повисоко ниво. Да се надеваме дека ќе биде се побрзо тоа. Бидејќи споро е темпото. Јас ви посакувам се најдобро, ви посакувам успеси и посакувам она што ќе се случува од 6 до 16 октомври во Прилеп, навистина да го сврти вниманието на светската јавност, а публиката не се сомневам, прилепската публика дека ќе биде присутна на спортскиот аеродром кај Мало Конјари, бидејќи прилепчани и луѓето од Пелагонија сакаат спорт. Благодарам. Благодарам.